Македонија има специфично културно наследство и природно наследство, има свој лик, има свој образ, има свој културен континуитет, кој оваа влада се обиде да го доведе во прашање. Ги доведе во прашање основните човекови права, како и основите на заштитата на културното наследство, како темелна вредност и придобивка на современите цивилизациски дострели. Правото на негување, правото на чување и користење на културното наследство е содржано во сите конвенции. Тоа е во основата на онтолошката структура како начин на постоење. Токму ова право и нападот врз културното наследство, кој што се случува во последните 9 години, претставува злочин од најголеми размери, кој се обидува да ја прекине, односно да интервенира и да направи прекин во целината на она што значи општ културен хабитус, како нешто што единствено поседуваме. Токму нападот на културното наследство и дисконтинуитетот во културното наследство овозможуваат до исчезнување на автентичниот лик и на автентичниот образ, до исчезнување од современата културна сцена, но и исто така како можност потенцијална до одредено маргинализирање на идентитетот. Токму од овие причини јас сум против оваа влада и ќе бидам на протестот кој што ќе биде организиран на 17 мај од широката граѓанска коалиција Граѓаните за Македонија. Се гледаме.